Социјалдемократскиот сојуз со нови претседатели во шест општини во регионот. Изборот го направи лидерот на социјалдемократите Зоран Заев, а имињата на новите претседатели се Александар Кангалов за Штип, Гоце Серафимов за Кочани, Тони Велков за Виница, Славчо Пандурски за Пехчево, Влатко Величковски за Делчево и Јован Матеничарски за Берово. Станува збор за одговорни луѓе, чесни и способни личности кои уживаат висок кредибилитет во местата во кои живеат. Во дел од општините, каде што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија забележа победа на последните избори, реизбрани се претседателите на општинските организации. На ниво на регион, доверба по изборите од Заев добија само Величковски од Делчево и Матеничарски од Берово, на кого ова му е трет мандат на чело на локалниот огранок на СДСМ. Значи, прво благодарност до претседателот на Социјалдемократскиот сојуз, господинот Зоран Заев, за доделувањето на третата по ред кандидатура моја за претседател на Општинската организација на СДСМ Берово. Тврдам одговорно дека СДСМ Берово ќе остане победничка партија во понатамошните периоди, како што беше и досега, организирана и до крај победничка. Не би рекол дека сам го направив ова, го направив со моите партиски другари кои ни дадоа особена поддршка за целиот купниот изборен период. Така се надевам дека ќе продолжиме и понатаму, сите заедно да победуваме во општина Берово. Именувањето, односно реизборот на локални лидери, доаѓа по претседателските избори, кога Заев ги разреши сите претседатели на општински организации, но и најави промени во институциите и владата. Како што најавивме, во периодот пред нас следуваат сериозни промени и во централната власт, како и на директорски места, и на централно, и на локално ниво. Во меѓувреме, во најкраток рок ќе бидат соопштени имињата на останатите претседатели на општински организации, некои најверојатно уште утре.